Над 4000 нови студенти денеска ја започнаа академската година во Тетово. Ректорите ги пречекаа студентите и им посакаа успешен почеток на патот кон нивната иднина и кариера. На Штоловиот универзитет предвидено е да се запишат 1200 студенти во сите три циклуси на студирање. Првата недела ќе им биде ориентациона, ќе се запознаваат со условите кои ги нуди универзитетот. Нивната енергија во оваа ориентациона недела навистина мотивира да секојдневно се грижиме за квалитетот на високото образование и да се погрижиме да оние се стекнат со знаења и вештини кои ќе ги интегрираат во пазарот на трудот и ќе го направат и Македонија и светот поубав. Ние на посебни начини ги прославуваме овие денови, како што знаете. Значи, имаме спремено еднонеделен ориентационен план. Денеска како ректор јас им пожелував добре дојде со некои интересни моменти за нивната кариера, што ги очекува во нивната кариера, нивниот нов живот, која е разликата помеѓу средното училиште и универзитетот, и да ги мотивирам да продолжат и да бидат не само добри студенти, туку многу важно и да бидат граѓани на една Европа со нови вредности. Нашиот таргет е 1200 студенти во сите циклуси на студии. Во првиот циклус на студии таргетот е 800 студенти, околу 400 студенти, 350 студенти во мастер и 50 студенти во докторската школа. И досега трендот на уписи и трендот на квалитетот на добри кадри продолжува и ние сме многу среќни што во овие услови на пазарот на трудот семејствата се определиле да направат вистинска инвестиција, не само во диплома, туку во реални знаења кои ги цени пазарот на трудот. На Државниот Тетовски универзитет присутен беше и министерот за образование Абдулаким Адеми. Тој во својот говор истакна дека тие имаат неколку проекти за развој и проширување на овој универзитет. Ние сме во процес на изготвување на потребната документација за издигнување на универзитетскиот кампус во Скопје, каде ќе изградиме нов објект за потребите на факултетите на ДУТ во Скопје и за потребите на Институтот за културно и духовно наследство на Албанците во Македонија. Ќе создадеме правни можности за професори со најдобри светски искуства вработени во светските универзитети да можат да склучуваат работни односи и да предаваат на универзитетот, како и да бидат ментори на студентите во нивните постдипломски студии. Ќе преведеме 50 научни книги кои се користат во 100 најдобро рангирани универзитети во светот. Ќе основаме три нови факултети во рамките на ДУТ: Педагошки факултет, Факултет за земјоделство и Факултет за технологија и геонаука. Ќе ги поддржуваме и ќе ги стимулираме најдобрите студенти. Вие се одлучивте да студирате на овој универзитет затоа што сте убедени дека овој пат е вашата иднина, додека ние за вас ги отворивме широко вратите на универзитетот, со надеж дека ќе бидете успешна генерација која ќе биде професионално подготвена и ќе биде способна да се соочи со предизвиците на иднината, преку вашата професионална подготовка што ќе ја стекнете во факултетите и студиските програми кои ги имате избрано и каде ќе се квалификувате за посигурна, посветла и побогата иднина. Оваа академска година ние ја започнуваме со големи надежи дека иднината на овој универзитет претставува и ваша иднина и иднина на нашето општество во целина. На Државниот Тетовски универзитет досега запишани се 3000 нови студенти од вкупно предвидените 5310 на сите студиски програми. Академската 2014-2015 учебна година денеска започна во целата земја. На петте државни универзитети има вкупно 24 121 слободно место.